почитувани граѓани, тука сум да ве уверам дека вашите мали деца ќе можат да играат безбедно надвор, дека вашите деца тинејџери ќе можат безбедно да се враќаат дома. Насилствата, кражбите по домовите, уличниот криминал, нарушувањето на јавниот ред и мир и други девијантни појави ќе действуваме да ги спречиме пред можноста тие да бидат случени. Еден од начините како тоа ќе го направиме е преку малскиот полицаец, полиците на местата во кои што живееме. Полицаецот позорникар ќе биде нашиот пријател, заштитник во секое време. Да може секој од нас да му се обрати за каков било проблем, никој да не се чувствува сам, затоа што навистина нема да биде сам. Но ова конкретно се оврзуваме во програмата на Социјалдемократскиот сојуз. Полицајците позорникари ќе се грижат за проблемите и потребите на граѓаните. Нашата цел е да ја зацврстиме довербата помеѓу полицијата и граѓаните на Република Македонија, бидејќи тоа може многу да помогне во заштитата кај секој од нас. Ако граѓаните се чувствуваат безбедно, тие ќе се движат слободно, ќе бидат мотивирани да бидат активни во средините во кои што живеат и така ќе допринесуваат за развојот на општеството. Затоа ќе создадеме полиција за граѓаните, која што ќе биде организирана исклучиво според потребите на граѓаните. Благодарам.